Со навраќање кон изворната традиција од пред 2 децении, а која последниве години како малку да беше подзаборавена, Прилеп и прилепчани го прославија својот патрон заштитник Свети Никола. На богатата постна трпеза поставена на отворено, годинашните кумови, компаниите Матадор и Бинфуд ги почестија своите сограѓани со традиционалните светиниколски јадења: гравче, уникатните сармички, риби, маслинки и секако греано вино и ракија. Ова е 20-та година како се слави овој ден. Овој ден е традиционален и многу убав ден и понатаму ќе се слави и ќе се уште долго години традицијава ќе се следи во нашиот град. Сите да се вклуча во народната традиција, да се пренесува понатаму колку што може на помладите генерации, бидејќи тоа не ние, Македонија тоа не ние. Прилеп со љубов и гордост да се пристапува целосно кон традицијата. Свети Никола представува еден празник што сите го слават во Прилеп и тоа е навистина убав празник и ние го славиме како наша слава. Навистина сармичките се превкусни и гравчето што го јадеме, омилено јадење мене ми е. Сакајте ги празниците, славете ги и бидете задоволни со тоа што го имате. Постната трпеза ја благослови надлежниот архиереј господин Петар, а предходно пред параклисот подигнат во чест на светецот беше прережан и славскиот колач. Денеска, ако некогаш е најпотребно да се застапуваме за правдата, за праведноста, за верата и за општата правда во општеството, ние не можеме поинаку да постапиме, освен како што постапувал Свети Николај, со устите наши, со гласот наш, со совеста што ни е дал Бог, која е гласот Божи во секој човек, почнувајќи од децата па до најстарите, да се застапуваме за праведноста. Градоначалникот, заблагодарувајќи им се на сите досегашни домајкини во овие 20 години, а особено на годинашните и идните, најави дека оваа традиција мора да продолжи, бидејќи тоа е најголемиот чекор кон човечноста и сплотеноста. Овој јубилеј ни дава уште поголем мотив да продолжиме да ја негуваме традицијата, меѓусебната почит и солидарноста, заедно да градиме и создаваме иднина за генерациите што доаѓаат по нас, не заборавајќи ги основните човекови вредности. Чествувањата на градската слава започнаа уште рано утринава со празнична богослужба во црквата Свето Благовештение, а во ликовниот салон од Домот на културата беше поставена и изложбата Уметниците во чест на Свети Никола. За нови домајкини за следната година се пријавија од компанијата Рустика.